како што најавивме и вчера од денеска, почнуваме во една обиколка во ова предизборје за време на оваа кампања, но е седен малку поинаков пристап кон кампањата, а тоа е со детектирање практично на најгорачливите проблеми на жителите на одреден град, како што спомена, денеска сме во Тетово. Мојот прв соговорник денеска од овој град е Арјанит Џафери од Еко Герила, бидејќи токму тоа е она што е најгорчливиот проблем на тетовци. Добро утро, Џафери, благодарам што ја прифативте поканата да бидете дел од утрински брифинг. Како што кажав, загадување е најгорчливиот проблем на тетовци. Во одредени месеци од годината Тетово е на врвот по загаденост. Добро утро на сите. Тоа е вистина, особено во зимско време, значи загадувањето се покачува во многу повисоки нивоа од тоа што е дозволено, значи присутноста на PM10 частичките во возилот е само 50 микрограми, додека во Тетово стигнало и до 1900 и нешто. Тоа зависи нормално и од времето, значи на годината. Тоа што вреди да се каже дека никакви значителни чекори не се преземени за оваа ситуација да се подобри. Ние од централната власт, а особено од локалната власт, значи ништо значително не е постигнато. Се уште нормално повеќето од луѓето ќе се греат на дрва, поради тоа што немаат некоја друга поевтина, поприфатлива алтернатива. Струјата е многу скапа, значи, а тоа гасификацијата се уште е на првиот дел, да кажеме, на првата фаза на реализација, а до нас се уште нема стигнато. Од друга страна, значи, само пред месец дена, поради предизборната кампања, Теута Адифи ги донесе 5 автобуси во Тетово. И тие 5 автобуси не се ефикасни доволно, значи, за да го покријат градот како што треба, па луѓето да не се движат со коли. Значи, поради тоа, нормално, луѓето ќе треба да, граѓаните на Тетово ќе треба да одат од точка А до точка Б и сега за сега, значи, користат што повеќе коли од колку автобуси. Како за мал град во Тетово е навистина тешко и споро да се стигне од една до друга дестинација, токму поради оваа може би пренатрупаност со возила. На местото каде што ние се наоѓаме пред Тетовскиот универзитет, ова може би само мал дел, мало парче и катче украсено со зеленила. Ова не е ваква сликата во останатиот дел од градот. Колку зеленило е потребно за Тетово да дојде до едно ниво до кое што би можело барем да се само прочисто или да се одржува некој ниво на помала загаденост? Па да, воопшто, значи, овој дел кај што сме ние сега, Тетовскиот универзитет, значи, е убав дел, урбан дел, да кажеме, со паркинг места, со зеленило, со све, значи. Другиот дел на Тетово не изгледа ништо вака. Значи, Тетово нема доволно паркинг места, нема катни гаражи, нема, значи, сето тоа што беше ветено, а не остварено од страна на актуелната власт, значи, тоа станува проблем. И поради тоа, значи, немањето паркинзи исто така доведува, значи, до загадувањето, поради тоа што многу коли кои се движат, пола време се движат да најдат паркинг, наместо да си ги завршат работите. Кога сме кај зеленилото, значи не е оставено ниту едно зеленило во градот каде што не се изградени стамбени објекти од мафијата на власт и од блиските нивни. Значи, проблемот е тука што еве сега во предизборната кампања за следниот градоначалник, гледам во платформите тие што ги објавиле дека е многу тешко да се најде мала локација за да се изгради некој градски парк или да има парк во Тетово, да има зеленило. Све што било зеленило било бетонирано. Значи, и иронично доволно од страна на партија која се смета за зелена, се смета себе си. Значи, се зелено било бетонирано. Тетово има потреба од многу, многу, многу зелени површини. Не знам сега точно да ви кажам, пошто не знаеме кој е бројот на становниците, но можам да кажам дека сме многу далеку од тоа што
е потребно. Мислам дека Лјубљана е градот најзелениот град во Европа, што има по... Да, Словенија е една од позелените држави, по еколошките држави. Словенија е пример за цела Европа. Уште еден огромен проблем овде, по долги години барање на од еколошките здруженија. Шар планина, дел од Шар планина беше прогласен за национален парк, а ова е прво прогласување по цели 63 години на територијата на цела Македонија. Што треба да се направи сега, откако овој барем дел е прогласен за национален парк? Знаеме дека таму има исто така и хидроцентрали, но и, еве, зборуваме и за смети, за непазење од секаков можен вид, па и за живиот свет, и за диверзитетот. Како треба да се управува понатака со Шар планина? Шар планина е една од најбогатите планини во Македонија, кога станува збор за биодиверзитетот. Значи, огромна е разликата меѓу Шар планина и второто место, втората планина, значи во Македонија, која може да се горде со биодиверзитетот. Но за жал, Шар планина е цели години наназад уништена од хидромафијата, значи мафијата на хидроцентралите, кои исто така се луѓе блиски до власта и до опозицијата и до власта. Значи, што треба сега да се направи со Шар планина? Тоа што треба да се направи, усвари, значи, менеджирањето на Шар планина не е доволно само да се патрулира или да се нарекува национален парк, ако таквиот закон не се спроведува. Значи, ние како држава имаме искуство во тоа што имаме одлични закони кои не се спроведуваат. Прво нешто што би требало да се направи е да се ослободат реките кои се ставени во цевки за придобивка на хидроцентралите. Тоа значи дека тие цевки треба да се уништуваат, се пуштат реките да течат слободно. А тоа помага во биодиверзитетот и во живиот свет и во целиот екосистем. Друго што треба да се направи е да се стави повеќе контрола, да се пази да не се сечат шумите како се сечат сега или порано се сечале, па уште и сега. И трето, значи, треба да се провери секоја дивоградба да се руши. Има дивоградби и на Попова Шапка и на села Шар планина. И сега ние тетовчаните, Тетово не е многу голем град, ги знаеме сите кои се и кои се властиците на тие. Дали очекувате по изборите кој да дојде на власт да ги руши дивоградбите? Тоа беше исто така еден од врчливите теми во јавност. Јас очекувам дека треба да ги рушат. Значи, тоа е што треба да се направи, особено на национален парк. Значи, се што е бетон треба да се руши. И се што е направено во зоната која беше под евалуација. Тоа што се случило е, значи, додека траеше евалуацијата на Шар планина, а се искористи тоа време да се градат се и се што. Значи, тоа се треба да се руши со се хидроцентралите кои ги уништуваат нашите реки. Џофери, ви благодарам многу за ова вклучување во утренски брифинг. Ви благодарам на вас. Тоа беше Арјанит Џафери од Сдруженијето Еко Горила. Како што најавив и на почетокот, ќе се обидаме да ги детектираме најгорчливите проблеми на жителите во ќе кажам речиси сите градови низ републиката. Почнуваме од Тетово. Тетово главната борба е борба за чист воздух. Сашо?